Дневник на ТВ+, еве што ќе гледате. Председателот Иванов од Пелинце повика на национално помирување. Пуштени во употреба двата базени. Детско-младинскиот ансамбл Трајко Прокопиев на фестивал во Босна и Херцеговина. 113 години од Илинденското востание и 72 години од првото заседание на АСНОМ вчера беа одбележани во Пелинце. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов повика да се стави крај на поделбите и повика на помирување и сплотеност за да ја зачуваме слободата и државноста, независноста и сувереноста на државата. Потребен е процес на национално помирување, жртвување на личните заради државните интереси, потребно е да се сплотиме за иднината на нашите деца, рече меѓу останатото председателот Иванов. Како што во 1941 се сплотивме за да се избориме за слобода и државност, како што во 1991 се сплотивме за да прогласиме независност и сувереност, така и денес треба да се сплотиме за да ја зачуваме слободата и државноста, независноста и сувереноста на Република Македонија. Денес, повеќе од кога и да е порано, потребен е процес на национално помирување, порача македонскиот председател Ѓорѓе Иванов вчера од меморијалниот центар АСНОМ во Пелинце, каде традиционално се одбележа националниот празник Илинден. Иванов повика да ја почитуваме и сакаме Република Македонија, бидејќи само во неја имаме слобода и безбедност и таа е најсигурен влог во иднината на нашите деца, а сето тоа рече ќе го постигнеме само ако се помириме и сплотиме. Пред 25 години излеговме од урнатините на една поранешна заедничка држава за да станеме дел од меѓународниот поредок на држави изграден по Втората светска војна. Го напуштивме јатото на неврзаните земји и народи од третиот свет, за да го пронајдеме нашето место во првиот развиен и демократски свет. Но додека ги правевме првите чекори како независна и суверена држава, не ни сонувавме дека влегуваме во поредок чии темели се напукнати и чии потпорни столбови се разнишани. Пораки за мир, единство и сплотеност меѓу граѓаните од чествувањето на Илинден во Пелинце испратија и пратениците, представници на политички партии, градоначалниците од североисточниот регион. Тука сум во склоп на пратеничката група која треба да положи цвеќе овдека во меморијалниот центар Пелинце. Пораката е соживот, мир, љубов, бидејќи животот е таков да во овие времиња на турбуленции само таквите пораки и таквото однесување на македонскиот народ може да го водат во подобро утре. Ова е во редот од најголемите празници на македонската држава и на македонскиот народ, значи двата Илиндена и плюс сето тоа подкрепено со верскиот празник Светилија. Значи на сите граѓани на Република Македонија среќен е денот на востанието на македонскиот народ и среќен Илинден како Светилија, како празник кој на некој начин дава простор дека можеме да се воскреснеме над сите проблеми и над сите собитија кои се случуваат во овој момент не само во Македонија, туку и во регионот. Да бидеме сплотени и сите заедно да работиме на враќањето на слободата, демократијата и се она што значи нормално граѓанско општество. Многу сум среќен што сум денеска овдека присутен на овој ден каде што за прв пат во историјата на 2 август 1944 година е формирана македонската држава. Ова е посебно место за мене и за моето цело семејство и затоа сум денеска тука и горд сум и среќен што сум тука на ова чествување. Ова за мене, а и за сите македонци мислам да големиот македонски празник, двата Илиндена 1944 година. Тука се ставени темелите на нашата самобитност, нашата држава, нашиот идентитет и затоа секоја година сум тука. Драго ми е што сум дел од ова манифестација. Посакувам се најдобро на Македонија, што побрзо да излезе оваа криза, да се вклучи во европските токови и да почнеме да ја градиме Македонија како што прилега европска и просперитетна. Ние сме како некои незванични домаќини. Ние драго што еве овако еден настан се одржува во општината Старо Ногоричани. Чест ми е, значи, уште еднаш што и председателот на Републиката Иванов денеска ќе биде и сите делегации кои се ги поздравувам. Еве како што е традицијата секоја година
доаѓаме на ова место да одадеме почит на денот, да одадеме почит на она што се случило тука за 2 август 1943 година, на 2 август 1903 година и во една убава атмосфера да го прославиме овој ден. Меморијалниот центар Аснов во Пелинце е изграден во 2004 година. Во него се наоѓа копија на собата во манастирот Прохорпчински, во која се одржало првото заседание на Асном, како и спомен собата во која се изложени документите од создавањето на македонската држава. Инаку ова е наша автентична поставка која што во 2006 година е пренесена од манастирот Прохорпчински, каде што далечната 44 година на 2 август било одржано и првото заседание на Асном. Значи успеавме она автентично да го пренесеме и овдека во Куманово кај нас и да возможиме нели на нашите посетители да го видат она што се случувало навистина пред многу години, а што е многу значајно за нашата македонска држава, бидејќи тоа одбележува државноста на нашата република. Културно-историскиот и спортско-рекреативниот центар се наоѓа крај реката Пчиња во Пелинце, во општина Старо Нагоричане, на 2 километра оддалеченост од историското место, каде е одржано првото заседание манастирот Свети Прохор Пчински. Граѓани од целата држава вчера го одбележаа Илинден во спортско-рекреативниот центар Пелинце. За масовната посетеност секако дека придонесува и меморијалниот центар Асном, како и присутноста на делегациите од државниот врв, политичките партии, претениците, градоначалниците. Граѓаните сметаат дека комплексот Пелинце е достоинствено место за одбележување на националниот празник Илинден. Граѓани од повеќе градови во државата вчера го прославија празникот Илинден во спортско-рекреативниот центар Пелинце. Посетителите секој на свој начин го одбележа празникот. Дел од нив беа седнати во ресторанот во рамките на комплексот, други покрај реката со своите семејства и пријатели, а најголем дел од присутните ги користеа сенките под дрвјата. Ова излетничко место со децении е посетувано од кумановци, но по изградбата на меморијалниот центар Асном стана примамливо и за останатите граѓани. Да бидеме единствени, прво тоа. Ако не сме единствени, ја изгубивме државата. Ова ми е трет пат од почетокот на прославите на овој дел. Инаку, денешниот ден не би требало никогаш да го забарајме. Да не биде само Крушево. Ако биде само Крушево, ќе бидеме и онака разединети сме, него како што било порано. Денеска е славен ден за Република Македонија. Удрени се темелите на Република Македонија. Единство за Република Македонија излез да бидеме почитувани, заеднички живот да живееме и да имаме разбирање меѓу нас, без разлика кој. Оти ние сме мултиетничко општество и треба заедничко да се почитуваме и да се сакаме. Не само Куманово или Кумановско, туку Македонија. Речено, гледам од има луѓе и од натрешноста, односно од цела Македонија. Што е убаво, една добра порака како граѓани на ова република, на ова наша земја, се ствара таков амбиент што се осеќа дека за кратко време многу ќе бидеме сплотени. Кажете ми, од каде доаѓате вие? Од Скопје, бев минатата година, многу ми се бендиса и оваа година посакав да дојдам и еве дојдовме. Што ви остави најсилен впечаток минатата година? Бидејќи оваа година сте тука, сигурно било убаво. Па амбиентот, природата, се ми се бендисува ова. Ние доаѓаме од Криво Палака. Дали прв пат доаѓате овдека во Пелинце или имате доаѓано и минативе години? Не, значи не доаѓаме прв пат, доаѓаме секоја година поред 5-6 години, значи многу е добро. Убаво е тука, се дружиме, голем празник за сите граѓани на Република Македонија, значи посетата по повод празникот, значи убаво е дружењето, убаво е чувството тука, се видуваме со сите познати. Која е вашата порака до граѓаните на Република Македонија на овој убав празник? Среќен Илинден на сите македонци и надвор од Македонија тие што се. Посетителите сметаат дека на ова излетничко место може достоинствено да се прославува празникот Илинден. Задоволни се од уредувањето и одржувањето на комплексот Пелинце, за кое се грижи јавното претпријатие Чистота и зеленило. Им порачуваат на сите кои што досега немале прилика да го видат меморијалниот центар Асном да го посетат, а освен тоа и да уживаат во убавините на Пелинце.
24-годишен кумановец вчера попладне при скок во река Пчиња во село Шупли Камен го повредил вратниот пршлен. По укажаната здравствена помош во Кумановската болница, поради сериозноста на повредите бил префрлен во ургентен центар Скопје, каде му била констатирана тешка телесна повреда и истиот е неконтактибилен и се наоѓа во животна опасност, информира од Министерството за внатрешни работи. Граѓаните конечно можат да уживаат во комплексот од затворен и отворен базен кој во понеделник на 1 август свечено беа пуштени во употреба. Се работи за инвестиција за која општината одвои 200 милиони денари. Кумановци имаа можност да присуствуваат на свеченото отворање на комплексот со затворен и отворен базен кој се наоѓа во близина на спортската сала. Се работи за инвестиција на општината вредна 200 милиони денари. Двата базени имаат капацитет да примат околу 200 капачи. Се работи за затворен базен кој своји пропратни простори во големина 3200 метра квадрати. Се работи за хотелски, односно комерцијален дел кој има негде 1280-1300 квадратни метри и можност за подручни простори да бидат во спа центар. Се работи за отворен базен кој има негде површина од 990 квадратни метри, површина од 500 квадратни метри модерна површина, претоварни базени негде во 120 квадратни метри и комерцијален дел во големина од 250 квадратни метри и партерен дел каде ќе се случуваат овие активности за рекреација. Првиот човек на градот истакна дека станува збор за капитална инвестиција која се надева дека ќе им служи на граѓаните. Во последна декада на поблиско во регионот нема направено таков комплекс. Мислим еден од поубавите спортски комплекси од пливачки спортови воопшто направен во овој регион. Мислам дека ќе даде потикла младите во спортување, повеќе наменски бази за повеќе видови на пливачки спортови, пливање, ватерполо, уметничко пливање, рекреација, училишен спорт ќе биде многу застапен и така натаму рекреативниот базен ќе биде наметен за граѓаните за секојдневни летни периоди за рекреација. Ова е нешто што го направиме во период од 4 години. Дамјановски додаде дека отворењето доцнеше поради финансиската блокада на општината. Инаку 200 денари за затворениот, а 150 за отворениот ќе треба да платат граѓаните кои ќе сакаат да се капат во новите базени. За децата до 7 години картата е бесплатна, а за оние од 7 до 14 чини 75 денари. Со двата објекти ќе стопанисува општината, односно секторот за спорт и култура, а по законските измени истите е предвидено да ги одржува некој од поголемите јавни предпријатија. Првиот човек на Куманово нагласи дека е во тек тендерска постапка за уредување на паркот кој ќе се наоѓа во близина на базените. Тој се надева дека во иднина на ова место ќе се најде и спортски комплекс со хотел, продавници за спортска опрема, кафулиња и слично. Инаку на свеченото отворање присуствуваше и лидерот на СДСМ Зоран Заев, заедно со членови на повисокото раководство на партијата. На гробиштата во населбата Карпош вчера беше погребан полицискиот службеник Горан Станишевски, кој на 30 јули во населбата Средорек трагично го загуби животот при вршење службена должност. Со највисоки полициски и државни почести во присуство на семејството, роднините, пријателите, колегите и голем број високи старешини од Министерството за внатрешни работи, во вечното почивалиште вчера беше испратен полицискиот службеник Горан Станишевски на гробиштата во населбата Карпош. Тој минатата сабота во населбата Средорек трагично го загуби животот од повреди кои ги доби од нож при интервенција за приведување на лице со нарушено психичко здравје, обидувајќи се да помогне на семејство жртва на насилство. Во посмртниот говор за Станишевски, помошник началникот на централните полициски служби, Сашо Митевски истакна дека Република Македонија и МВР со трагичната смрт загубиле професионалец и голем патриот. Сите колеги кои имавме можност да се дружиме и да работиме со него бевме привилегирани што познаваме толку чесен, скромен и храбар човек. Со него делевме и добро и зло, се радувавме и тагувавме заедно. Вашата загуба е огромна и не може да се надомести, но не сте осамени
вклучување во тагата, нагласи тој. Телеграми со сочувство до семејството за прераната загуба испратија министерот за внатрешни работи Митко Чавков и директорот на Бирото за јавна безбедност Горанче Савовски. Станишевски е роден на 20 октомври 1980 година во Куманово. По завршување на средното образование во 2001 година се вработува во Министерството за одбрана во елитната единица Волци, од каде од 2005 година е преземен за работа во Министерството за внатрешни работи во полициската станица Гошинце. Во 2007 година се распоредува во полициската станица за гранична контрола Табановце, од каде од 2009 година со наредба се задолжува да извршува работи и задачи во посебна мобилна единица во СВР Куманово. Од 2012 година е распореден во мобилната единица за прекуграничен криминал при секторот за гранични работи и миграција. Од 25 ноември 2013 година па се до трагичниот ден професионално ги извршувал работните задачи на местото полицаец во полициска станица од општа надлежност Куманово, а исто така од 2015 година е и припадник на посебната единица на полицијата. Триесет и 7 уметници од детско-младинскиот ансамбл Трајко Прокопиев утре ќе заменат на фестивал во Босна и Херцеговина. Фестивалот, на кој ќе се представат со 3 кореографии, ќе се одржи во градот Брчко. На истиот ќе учествуваат ансамбли од Црна Гора, Словенија, Бугарија, Хрватска и слично. Одиме во градот Брчко, во Република Босна и Херцеговина. Тоа е Цвет, така се вика фестивалот, што го организира градското културно-уметничко друштво Брчанско коло. Таму ќе сме некои 4 дена, што главната вечер ќе биде на 6 август, што ќе се представат повеќе ансамбли од повеќе држави, како например од Македонија, ние од Босна и Херцеговина, Црна Гора, Република Србија, од Словенија, Бугарија и уште некој, и Хрватска, мислам дека и Хрватска беше. Тоа е фестивал за ревиален карактер, значи тука се ги покажуваме силите, значи и грешките што можеме да ги израмниме, да ги преправиме како што треба да бидат, значи потикнати. Сакаме да го представиме, значи, нашето културно творештво во аспектот на игра на песна, таму да се представиме со наши игри песни, да видите дека и во Македонија постојат такви ансамбли, такви културни дешавки, значи случувања. За нашето друштво ќе значи ова премногу, оти за 2 месеци да се спремиш толку многу, тоа е невозможно. Потпишуваме договор помеѓу двата друштва за побратимување. Тоа значи да кога, например, нашето друштво не може да замине на некој фестивал, го праќаме Брчанско коло или обратно. Генерално супер сме задоволни. Организиравме фестивал пред некое време, кумановски средби. Ова година за прв пат имаше 3 друштва оваа година. Наредната година се надеваме дека повеќе ќе има. Кумановци ќе имаат можност да видат околу 130 дела на уметници од 21 држава во рамки на изложбата Нашата Фукушима, која утре во 20 часот ќе се отвори во Уметничката галерија. Организатори на изложбата се Јаготка Тумовска, Маја Кировска, Ед Хансен, Фред Ван Вели. Истата е во соработка со Националната установа Музеј Куманово, а финансиски поддржана од Министерството за култура на Република Македонија и Општина Куманово. Делата граѓаните ќе можат да ги видат до 31 август. Времето денеска во Куманово беше сончево, а дуваше слаб северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 30 степени, а минималната 18. За утре метеоролозите најавуваат многу топло и сончево време, при што дневната температура ќе достигне до 32 степени, додека утринската ќе се намали до 17 степени Целзиусови. Ова беше се во денешното издание на Дневникот. Пријатно!